многу е непрофесионално да дојде таков лик, а ти да си неподготвен. И тогаш да си И тогаш да почнеш да се месиш. Чекај да видиме, можда ова ќе функционира, можда она ќе функционира, пошто стварно е и зафатен, ме разбираш, нема ти остаи, ај 3 сати ќе седиме сега ќе се забаваме, ти пробуј си светла, нема шанси. Имам 15 минути да завршиме работа. И како беше со него? Супер беше. Те молам, дојди со твоето апаратче, кој by the way беше 3 мегапиксели. Значи идиотче. И сега јас нели треба да ги сликнам за после да ги ставиме во Word документ. Меѓутоа јас тука наоѓам кожни чизми, ги ставам до сликата, па суво цвеќе, па почнам нешто да редам и легнувам, клекнувам и тетка ми вика: "А, ти ќе бидеш фотограф", за да ми се допадне мене повеќе. Така ми била, на бел ѕид ми била досадна. Сакам нешто поубаво да видам. Стари кожни чизми вака до сликата. И само ми се јави, вика: "Ани, за ти ги испринтаа фотографиите, одиме на изложба во Берлин." И ја бев како: "Во Берлин?" Кога почнуваше дигиталната фотографија и сега ќе имаме отпор према дигиталците. Да, исто беше. Да. Филмот, брат, филмот, ме разбираш? Не можеш, ќе те прегази пазарот, ќе станеш нерелевантен ако ја одбегнуваш новата технологија. Ако си комерцијален фотограф како што сме ние и да речеш не ми се свиѓа оваа технологија, на другите што ќе им се свиѓа, ќе научат да ја користат и ќе те прегазат. Со кодот БК15 имате 15% попуст на сите барне рочила. Искористете го кодот БК15 на screenglasses.mk. Секогаш свежо месо од македонски локални фарми. Премиум месарница Агапе. Свинско, пилешко, јунешко, телешко, зреено, чадено, нечадено, колбаси, чварки, врат, сланина, печеница.